Педар, ова многу работи! Сега имаме да, со 20 возеше пикапот, педер. Као сте, педери, снимаме у најголемата буча. Здраво, дечки! Правиме нешто многу интересно и многу ненормално. Е, па, дој со мене сега ќе ти кажам што правиме, тишина. Сега во моментов 4 или 5 саат попладне. Сега ќе видам колку. Понеделник, гужва е вака. Сега е 4:20. 4:20. Ова е многу добар саат од Be-Watch, од Daniel Klein. Најболи саат у мало. Што правиме денес? Идеме на рандом улица, поставуваме камера на сталак и да видиме колку од случајните колски минувачи со автомобил. Исто имаме и зелени личиња со нас, за да изгледаме ко џандари. Колку луѓе ќе застанат, односно ќе успорат, пошто сите знаеме како возат луѓе во Скопје. У ствари, ќе ставиме камерата да изгледа на радар, сега ќе ти покажам. Да се стационираме на улица. Дај ја камерата, Мартин. Глеј, да не ги фаќаш овие ствари, пошто ние сме џандари без апарати и камери. Чекај, кај се личиња? Мартин, како се чувствуваш ти како џандар? Dude, ептен сум excited да видам, ептен сум excited, бро. Иван, ти како се чувствуваш да си џандар? Е, чекај да ти кажам нешто е на тебе, дете. Џандар, џандар, ама џандар, џандар. Дали озбилно ќе го правиме ова? Не можам да. Точно ми е. Добри сме. Поише личиме на комуналец на тие. Ќе ставиме ова. У ствари ќе ја ставиме, ќе ја пуштиме оваа камера да снима рандом на улица, да им изгледа на луѓето што возат на радар и да видиме колку у ствари ќе забават и ќе се испичкаат дека ние сме полиција. И ова ќе го правиме колку време? Сега е 4:30. Од 4:45 до 5 саат. Ќе видиме за 15 минути, пола саат, колку коли ќе забават и ќе ги броиме. Да видиме колку се поштени луѓето. Не, не, колку сме. Океј, можеме? Може. Може. Ајде. Идеме. Еве, гледај колку убаво, види пешоход колку Веќе еден забави, педер, веќе забави. Леле, колку забави, бро. Actually, споро возат коливе, бра. Да, да, добри се, ама. Оп, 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 гледај, гледај, бра. Педер, ова работи! Педер, ова многу работи! Види ги, брат, види колку брзо, колку споро мења лента, човек. Леле! Колку споро се Човече, со 20, со 20 возат. До тоа не треба ни 5 минути да го Oh my God. Не, не очекував дека толку брзо ќе се деси, онака не одминува. Морам озбилна, озбилна фаца. Абе, Мартин. Леле, бро, колку споро возат, бро. Ајде, еден челендж, да му искочиш на некој да му мавнеш да застане. О, не, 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 бро. Не, јас сум се Пички. Мислам дека луѓе во Скопје ќе ни бидат благодарни за денес. Ние сме ти неплатена полиција, она волонтери, педер. А, Бетмен, in real life. Бетмен и Робин, Иван и Мартин. Yes! Јас може Бетмен да бидам. Ти си Бетмен, ама ја носам чорапи со Бетмен, брат. Ја носам чорапи со спиење. Добро, Раки. Чекај, сакаше паркирам, а страв му беше, пошто имаше камера тука, педер. Actually, не мислам дека многу ќе функционира. Чекај, јас ќе застанам вака. Ле, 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 ле. Сега само, чекај, чекај. Пер, јас шибам на улицава, најсериозно да ти ја. Actually, не очекував дека ќе работи. Пер, работеше, само што ја ставивме, буквално. Може да возам бавно, пошто имам многу гужва. Не знам. Педер, не се бај, не, не, не. Знаеме како улица. Да види пешото на почеток, тоа сака. Волку бавно не се возело на улицава никад. Абе, ти да прекинеш да брусаш, да прекинеш! Те молам, бра. Ај, чекај сега да видиме што ни кажува нашиот часовник од Be-Watch. Буквално почнавме у 4:25, за 5 минути, педер. Мислам дека едно 10 коли забавеа. Јас мислам дека повеќе се. Не, сите возат бавно, ама некои не гледаат од подалеку. Ајде вака, дој скри се, педер. А, океј, океј, океј. Као демек тука сме, али не сме. Чекај, имам идеја, имам идеја. Јо. Со 20 возеше пикапот, педер. Да идеме на друга улица да пробаме. Ајде, идеме на друга улица. Идеме на друга улица да пробаме, може тука се поштени луѓето, не знам. Чекај да го извадам ова, брат. Не ми се верува дека actually ова многу, многу добро работи. Успут фала на Антонио Хаде и на Мартин Јовчев, не, Мартин Јовчевски, Антонио Хаде. Антонио Хаде, мамерман. Оти мамерман. Не заборавајте да го заследите Антонио на Инстаграм. Тука. Не беше таму стаено, тука беше, ама, брат, не ми работи нешто овакво да, шупакот у мене работи. И Мартин Јовчевски да го заследите и да им се сабскрајбнете на новиот канал заедно со Дамјан што го имаат. Маци и Даце. Океј, идеме на Водњанска, таму мислам дека ќе биде јако затоа што од горе се си мињаат коли многу брзо и ги избегаваат лежечките полицајци таму. Тоа може да испадне добро. Или па ако не видат нас, најверојатно ќе отидат на лежечкиот полицаец, а тоа е ствари тоа што сакаме да го видиме. Да, треба да возите бавно. И не пиете додека возите, пиете пред тоа. Леле, шо е, нормално ли е, бе, од 15 за 5 се стемнува, бе. И зашо уствари го мењаат времето еден сат назад, за порано да се стемнува, е, бати логиката, ева. Тука сме, тука ги има оние лежечките полицајци, гледаш, ги гледаш, брат? Не ги гледаш? Гледаш или не? Овие црвени се такви лежечи полицајци што ги има само на едната страна и сите луѓе шо прават? Океј, овој не е, значи не сите луѓе, многу од луѓето шо прават? Дај бе, некој нека направи да демонстрирам. Е, ова го прават и ги избегнуваат ебените лежечки полицајци. И се уствари ќе застанеме за да ги испичкаме, за да не ги избегнуваат лежечките полицајци, затоа што се најголема глупост овие лежечки полицајци што се стаени, затоа што се стаени на fucking поло улица, педер, и може секој да ги одбегне и се дешаваат сообраќајки. О, на, о, кој идат луѓе тука? Може да се нема уште десена сообраќајка, али кај да е ќе се деси. Затоа ние сме тука спасителите на овој народ и на Водњанска улица, да ги заштитиме улиците од сообраќајки, затоа што улиците го заслужуваат тоа. Ова е actually многу добар кадар, бро. Значи, покрај тоа што имаме супер контент за вас, имаме и супер кадри, значи све е ова филмски направено. Да стиснете лајк на видеото, серии. Да ставите subscribe и не го тупете, гледате што имаме за вас прво. Да, да, да. Сат чек 5 до 5. Е, веќе стемнето. Пичку ма. Јас го имам ова стапче со мене пак. Како? What? Се гледа дека не си полицаец, брат. Се гледа. Непрофесионално. Се гледа дека сум полицаец, брат. Што е ова непрофесионалност, а? Мислиш дека полицајците знаат да си ги облечат телечињата? Леле, ќе ми го банираат видео. Леле, ќе цркам казна за јадење гомна за џандари. Од ова као мафтам, као демек ќе ги сопрам и луѓе се као. Да, да, да. МВР ќе ти скратат видео. Не мора ја да го кратам видеото, МВР ќе ми го скратат. Океј, сега сум таман, сега сум таман. Сега си таман. Сега си најџандар од сите џандари што постои. Идеме, почињаме 3 минути до 5. Океј, овие не не поштуваат, бе. Не не поштуваат овие. Зашто не не поштуеш, бе? Океј, не не поштува ни овој, брат. Ој! Океј, ги боли кур. Ги боли кур. Тука. Значи шупаци идат наоѓа. Шо е ова? Сега ќе им дигнам. Дигни палица. Подскри се малце, така. Сакав и јас. Добро, не, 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 не палица, не, не. Ве што го одбегна, ве што го одбегна. Добро е, добро е. Да, ама таа е велосипедска патека, не треба таму да се вози. Еве, гледаш овој со БМВ, види, поштено. Браво. Браво, одлично, одлично. Да. Земете така пример од луѓе со BMW. Чекај да видиме овој што е. Оп! Ве што Овој е Валбер, го збира веќе. Да видиме овој дали ќе одбегне, не одбегнува вешто и тој позади него. Кул, кул, кул. Одлично, одлично, дечки. Така. Мисија успешна, така, сега се мисија чекај, успешна. Сега сфатија дека стварно сме тука и дека сме озбилни. Леле како ни се пулеа, леле како ни се пулеа, немаш појма. Педер, тоа беше блиску, close call. Тоа беше блиску, тоа беше Close call. ептен блиску. Поминаа џандари, многу фиши не гледаа. Сардини, брат. Оп, види го, чекај, сврте и иде на пешачки. Браво. Добро, браво, супер. Одлично. Одлично, и другиот? Одлично. Ја мислам дека више не сфатија. Чекај, како се чувствувате од кога ги видовте вашите колеги? Као што они се. Не, ја искрено, знаеш како се почувствував, сигурно као овие што забавуваа преска. Да, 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 исто. Дека, кога не видоа, онака ти текнува на мини heart attack. Мислам, знам пошто ја така се осеќам, кога ќе видам џандари забавува. Таксистов да Еј, таксистов ако избегне, имам верба во човештвото ако не избегне. Види, браво. Имам верба браво. во човештво. Мисија успешна. Тоа е. Мисија успешна. Значи тоа е решението, треба сегде да се видат не џандари, туку луѓе со жути елечиња и со камера, брат. Оп. А, би се забави, добро. Шупак. Ништо, не, ја мислам дека не ни успева тука. Океј, улициве имаат еден-еден. Шо куриме на луѓе? Не, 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 на Водно, јас знам кој живее на Водно. Кој? Тие живеат врски. Затоа ги боли кур. За чеше. Нека вака да си ја фрлам ко. Оп. Да, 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 да. Колку професионално изгледаше тоа што ја фрли. Дуд, џонглам ја, бе. Шо мислите? Ја џонглам овде, што е ова? Чекај, видиме. Еве иде кола. Е, добар е, добар е, поштен е, поштен е. Чекај, се фрлам, ја. Оп. Поштен е, Добро. поштен е. Добро, жената подзастана. Жената подзастана, мислеше дека ќе застана. Педер, се Оп, си озбега човекот, да видиме. Леле, ама не гледаше, брат. Леле, ама не гледа. Доста, Не, брат, ти доста. реков, овие, брат, овие што се со волку темни коли, можат да ни искочат и да Леле, не дуд, пукаат, како не педер. гледаше, брат? Како не гледаше човеков кога беше као, да фак, ме застана или не ме застана човеков? Да си бегаме од злото, Па! можеме да си идеме од тука. Чекај, суперменски, Чекај, стој, чекај, стој, стој, суперменски. Суперменски. Та-та-да! Да само што го направи истото позади тебе. Фак. Е, па ништо, ти си Супермен, јас сум Супер. Пошто Супермен нема сајдкик. Кажи кој може. Може. О, и Петри, што гледавте видеово, не успе експериментот, тршаци бе, мој не успе експеримент. Здрава, полиција. Здрава, полиција. Треба да ни дадете од дневницата, пич. Не успеа првиот пат поише, мислам дека на таа улица, како беше, Јужен булевар, така? Не знам како се вика. Мислам дека Јужен булевар се вика, мислам дека таму повеќе не успеа и повеќе коли застана, се испичка. Јап. Тука беа така малце помафијашки настроени. И така, ни се курче, ни идеа контра. Кога ја дигнав палката, actually, ова триаголников шо и да, actually, луѓе се загледаа и сакаат да застанат, што е actually многу cool. Да ви признам, нешто беше бајги стресно ова видео за снимање, затоа што валјда ова кривично дело, ве молам, ве молам, не ми го банирајте видео. Стварно се потрудив и затоа ставете лајк и ако стигне видеово до 1234. 1234 лајкови, ќе снимаме уште едно видео со Мартин. Не знам што друго можам да ви понудам за 1234 лајкови. И не заборавете да го гледате видеото кај Мартин, снимавме кај него вакво улично видео као прави уличари. Со ваков триаголник што се Абе, не спойлај, се гледаме за брзо, педери. Чао, чао, чекај сега, јутубер у 2007. И такви работи. А може ова да биде блурната, се ова да не биде блурната, ова да биде блурната, ова да не биде блурната? Абе, не спойлај. Леле. Нека биде блурната. Многу јака работа е ова, вака се блурот.